Университетот Гоце Делчев денес е домакин на нашите гости, кои што доаѓаат од Национална и Универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Скопје, господинот Миодрак Дадасовик и госпогица Тамила Мира Малкова, која што ни доаѓа како презентер за ЕПСКО датабазата. Универзитетот Гоце Делчев дава силна поддршка на истражувањето. Отворен е фонд за наука, во кој што сите наставници, асистенти и студенти од прв и втор циклус можат да користат средства кои што ги искористат во своите научни истражувачки работи. Меѓутоа, универзитетот дава силна поддршка и за користење на истражувачките датабази. Универзитетот има отворен пристап кон платформата Research for Life, тука спаѓаат Агора, Адри, Хинари, ТИЛ датабазата, а секако дека тука спаѓа и ЕПСКО датабазата, тоа е една огромна платформа, еден мултимедијален пристап на научно-истражувачки трудови, абстракти, монографии од сите области. Јас не би се задржувала многу што значи и што представува ЕПСКО датабазата, затоа ќе зборуваат нашите гости. Меѓутоа, исто така, сакам да потенцирам дека овие истражувачки датабази што почесто и што повеќе треба да се користат од нашите истражувачи, затоа што универзитетот овозможува отворен пристап до сите нив. Датабазите на Research for Life и за ЕПСКО датабазата корисничкото име и лозинката се објавени на заштитениот дел на нашиот портал. Нашите студенти и нашите вработени, доколку пристапат во заштитениот дел, во делот за издавачка дејност и е-библиотеки, ќе ги најдат упатствата како да се логираат во овие истражувачки датабази. Некои од нив имаат full access, тоа значи целосен пристап до цели трудови, некои од нив имаат пристап до абстракти, меѓутоа, потенцирам дека и како се важни во поддршка на истражувањето, поготово со студентите од втори и трет циклус, тие кои што преферираат да работат на истражување во своите магистерски и докторски тези. Националната и универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Скопје уште од далечната 1988 година имаше пристап до бази на податоци, тогаш преку системот Диалог, кој имаше преку 400 бази на податоци. На научната истражувачка јавност во Република Македонија, значи далечната 1988 година, научната истражувачка јавност има достап до релевантни и најнови научни и стручни информации. Од 2003 година беше формиран национален конзорциум под име Македонски е-библиотеки или Македонски електронски библиотеки, кои денес го чинат над 85 библиотеки, институции државни, истражувачки организации и разни истражувачки институти од Република Македонија. Преку Националниот конзорциум Македонски библиотеки овозможен е достап до повеќе информатски системи, меѓу кои најголемиот е ЕПСКО. Денес преку ЕПСКО информацијскиот сервис имаме над 16 бази и банки на податоци. We are existing for more than 70 years. The company was established in 1944. Our headquarters are United States of America, and today we have 32 offices in 21 countries worldwide. I would like also to thank university for inviting us today here. So we will be presenting our resources, 16 databases which are available for university, and also a master class to show how to use our databases, what are the options, what you can find there, what is the content, how you can access full text, how you can work with it, how you can save it, how you can use it in your research and diploma thesis, for example. We are providing access to academic content, so you can find lots of different journals in different topics. For today, the company has more than 600 databases, so they are all according to different topics, and for university it's 16 different databases.
You can also find there monographs, you can find electronic books, lots of content. So everything will be shown online in a masterclass and presentation.